како најдобро се влијае на ментална бариера, прво преку забава, преку медиуми, така испадна идејата за реално шоу, и второ преку прикажување јавно на градење, тоест прекршување на таа бариера. Најдовме стартапи кои што имаат капацитет, ги мечиравме со ментори кои што успеале да ја пробијат таа бариера, тоа се ама локални. Тоа се македонци или од нашиот регион, што успеале веќе да изградат бизнис во странство и сега таму, во овие развиени пазари, ја пробиле бариерата и цел тој процес на нивно менторирање ние да го документираме преку шоу на начин кој што ќе биде конкретно само за да се прикаже за на некое дете од малечко место во Македонија, исто така да може да влијаеме да ја пробие таа бариера, не само дека се може, туку како. Бидејќи ние многу слушаме за медиуми, за успешни примери, овој добил ваква инвестиција, овој, но ретко кој го покажува патот. И впрочем, покажувањето на патот беше одговорот и начинот зошто стигнавме до Founder Games.